Очајно поразителни се податоците на Државниот завод за статистика за минатата година, според кои дури 1/4 од граѓаните на земјава живеат во сиромаштија, односно со помалку од 7.000 денари месечен приход. За годинава нема нови податоци, но според Македонската платформа за борба против сиромаштијата, реални се стравувањата дека тој процент можно е да е и поголем, бидејќи во оваа категорија не биле ставени граѓаните кои имаат нешто повисоки примања од претходно споменатите, а исто така живеат на работ од екзистенцијата. Од тие причини, а и заради алармантноста на ситуацијата, се инсистира на итна интервенција од државата за спроведување на 17 глобални цели за одржлив развој, утврдени од Обединетите нации на светско ниво. Сиромаштијата во Македонија секогаш представува тешко прашање. Состојбата со нејза е очајна. Значи, се наоѓаме во состојба во која што не ни требаат само целите, туку треба сите да се ангажираме да може да излеземе од таму. Се надеваме дека нашата влада ќе го постави таргетот високо и дека ќе се обврзе постоечкиот процент на сиромаштија да го намали на она што значи сиромаштија на светско ниво. Она на што во моментов најмногу се посветени од Фондот за население на Обединетите нации велат дека е обезбедувањето на квалитетна база на податоци преку која би се дознале релевантните причини зошто некои граѓани живеат во крајна сиромаштија, како и поврзаноста на ризик факторите кои доведуваат до неа. Особено е важно работењето на локално ниво и соработката со локалните институции и невладини организации, затоа што луѓето лесно можат да се договорат за подобрување на состојбите во средините каде што живеат. Според Државниот завод за статистика, процентот на сиромаштијата во 2017 година изнесувал огромни 22,2%, што значи имаме зголемување за 0,3% од 2016 година, кога стапката на сиромаштијата изнесувала 21,9%. Според експертите, ова е една од најголемите стапки на сиромаштија како во регионот, така и во Европа.